Изет Меджити до вчера предводник на огнената група од Дуј. Меѓутоа, за многу брзо се испостави дека веќе е предводник на новото политичко движење на иницијативата за создавање на политичка партија во албанскиот политички блок. Добре дојдовте. Добро го најдов и фала на поканата. Господин Меджити, се чини дека во државата како да почнавме еден предизборен процес, предизборието. Некако сите се позиционираат, сите зафаќаат места, формираат партии, излегуваат од влада, најавуваат опозицијски фронт, европски фронт и така натаму. Кој како ќе поентира? Како оди со формирањето на партијата? Најавте дека на 13 август ќе биде незиното конституирање. Се знае ли името? Рековте дека до сега ништо не е познато. Веќе тројца пратеници сте, кои што ја напуштивте Дуј, така? Да. Па и од самото прашање може да констатираме дека нешто не оди во државава. Затоа и се овие прегрупирање. За волја на вистината, значи, за жал, значи, ја ова го констатирав уште на почеток, значи, 2020 година, дека во Дуј нешто се случува чудно, дека Дуј не може да го препознаеме. Но и ја не, да бидам искрен, значи, не можев да предвидам дека толку се забегали и толку се влезени во овие работи. Така да ова го артикулирав, ми сме консистентни на ова. Мислам дека се прифаќа коректно и добро кај граѓаните, бидејќи може би редок случај или и во албанскиот блок, но и целосно во државата, да заради убедување од позиција додека си у влада да преминеш, значи заради убедување во опозицијскиот блок, свесни дека за ова плаќаме цена секојдневно, значи се соочуваме, но ова не прави уште подсврст и покрабри во нашите убедување да истраеме и ова ни покажува дека сме другите се ова се плашат и затоа се посегнуваат по вакви мерки. Како и да е, мислам дека движењето кое што најавив дека ќе се формира на 13 август, денот на рамковниот договор. Има ли тука некоја символика со? Па има, мислам, рамковниот договор е мировен договор кој што отвори нова перспектива во државава, така да ние во овој период е значаен датум и затоа се одлучивме за 13. Може би на поминокот на новиот Арбен Џафери. Не во таа насока, но ни до септември, значи планиравме да има конгрес на новото политичко движење и до тогаш мислам значаен датум беше 13 август и се одлучивме за тоа, кој што ќе отвори нова перспектива, нова можност и мислам ќе придонесеме да после многу години и во албанскиот кампус, политички кампус, значи да има силна опозиција, опозицијски фронт, да има освежување. И тоа ќе донесе значи конкуренција и во албанскиот дел, како во македонскиот кампус, и конкуренцијата во принцип во демократските процеси, значи само да може да носи добро за гласачите по реализација на програмите, на платформите, а не како сега, значи, позиција која што без опозиција оди на спиење, значи, забегува на други работи. Така. Најавивте ориентационо опозицијски фронт. Денови имаш информации дека сте биле во контакти со БЕСА, со КАСАМИ, со Алтернатива и така натаму, што не е за изненадување, нели секој, како што рековме, се позиционира и од македонскиот и албанскиот политички кампус таму каде што уме и таму каде што покажуваат анализите дека математиките ќе бидат најдобри. Прашањето е што точно се случува во Дуј. Велите, чудно се случува и забегуваат. Дали забегуваат во однос на криминалот, господине Меджити? Мислам дека се е јасно веќе. До вчера прашање од милион долари, значи, беше зошто Ахмети по секоја цена, значи, и по цена да се растори Демократска унија за интеграција, го држи груби.
што ги врзува, но мислам дека веќе... Ма што ги врзува? Јас неколку пати тука и со мои гости, мислам дека аналитичари, кај граѓаните мога... веќе се јасно. Мислам, не во однос на... ниту на еве имаше да речеме дека може да носи гласови, дека може дека да носи дека груби ги има бомбите, и, дека може идеи, да пушти бомби. Ова, тоа, значи коруптивните скандали покажуваат се, значи која е спојката. Добро, кои се криминалците? Еве само груби, не е само груби. Не, мислам затоа што многу за мене, злобуват, груби, мене, груби или османи. За мене мислам тоа веќе затворено. До вчера, значи се обидов искрено, цврсто со сета сила, значи, да придонесам да се променат работите. За мене веќе се затворени вратите и луѓето што бевме, значи, што формираме ново движење, цениме дека се исцрпени сите можности таму да делуваме, дуе затворено. Значи, не прифаќаат никакви веќе алтернативи, и никакви... И оставам на граѓаните веќе да проценат што е работова. Ние, освен критики, значи, сакаме да дадеме и наши идеи, наше... Во однос на укрупнување на опозицијскиот блок, треба да се има предвид тие што ги познаваат приликите. Знаат дека електоратот на БСЕ Алтернатива или луѓето што ги водат овие субјекти, едно време биле исто така дуи, разочарани и испаднале од дуи. И многу е поприродна ова спојката на огнените Алтернатива БСЕ, отколку дуи, Алијанса и ДПА. Значи, таму има антагонизам, неприродна коалиција, може да се спојат лидерите, но електоратот кај нив е многу тешко да се спои. А од другата страна, значи, и тоа што сме веќе опозиција и потекнуваме од исто идеолошки крај, многу полесно може да се оформи. Може да се оформи, така. Дали самото тоа што се случи вчера, завчера со апсењето на Гури? Гури е ваш приврзаник, член на новото движење, да расчистиме тоа? Види, движењето се уште не е формирано. Така, така. Во принцип, тек се... Затоа велам, ваш приврзаник, да речеме, кон таа струја или Вите, како тоа? Се уште не е расчистено, значи, што е дуи, кој е ново движење. Значи, некој беа до вчера со мене, сега се фракција, се уште се матни работиве, како идеја, не го знам предметот. Мене ми беше чудно само таймингот, зашто... Тоа сакав да ве прашувам, затоа прашувам. Дали Ахмети со ова, како што е сега баш пред малку читав, една анализа интересна во новинарски статии, вели, ова е можност и со ова дуи притиска прави театар од една страна пред и ги замајува албанскиот политички кампус и граѓаните кои што треба да гласаат, дека еве, ние расчистуваме со корупцијата, од друга страна, дека на дуи му е тесно, се повеќе му се стеснува во грлото и сака на секој начин да опонира и да го спречи создавањето на тој опозицијски фронт. Е обид за притисок, за да се заплашат луѓево, но мислам дека тоа не поминува. И сите тие кои што пробале тоа во минатото, лошо завршиле, отика граѓаните, напротив, влие за мобилизација, за похрабро, значи, да одговарат на вакви работи, на вакви политики, и мислам дека тоа ќе биде погубно. Мислите дека нема да успеат во целта? Мислам дека... Од друга страна, ќе успеете ли вие во целта да ја потиснете дуи во опозиција? 2006-2008 дуи се соочуваше, значи, бевме опозиција, се соочувавме со вакви притисоци, вакви, мислам, мерки, разрешувања и ред други работи да се заплаши народот, но се случи спротивното. Тогаш народот, значи, беше со дуи кога се соочуваше со овие. Но сега, значи, дуи истото го прави, значи, дуи веќе затоа не можеме да го препознаеме. Оти не беше нивно делување, не беа овие политики на Демократската унија за интеграција, но како идеја, мислам дека и да сакат да заплашат, мислам дека ќе го постигнат спротивното. Тим се врати како бумер. Арбер Адеми, пред некој ден ми се чини дека имаше пресконференција или како и да е обраќање во јавноста, кажа дека претениците кои што излегле од дуи, кои што сега се опоненти нивни, биле добро третирани во партијата. Меѓу нив сте и вие. Е, сега е прашањето кој што многумина го поставуваат. Добро, господине Меджити, вие бевте толку години во таа партија, бевте на челни позиции, бевте, да речеме, во врхушката на самото изборно тело на таа партија и молчевте за сето ова. Што беше пресудното
да Изет Меджити излезе и действува сега како огнен и односно да формира дури и до таму нова партија. Прво, зошто до сега молчат? Вака, прво не сум молчал. Значи, 2016-та, која беше критично дали да се дели дуј од Груевски или да оди по овој европски пат, и тогаш, случајно или не, ја бев предводник на групата, дека треба се раскине со значи, коалицијата со Никола Груевски. Значи, тоа беше јавно. Внатре во Демократската унија за интеграција, тогаш имало простор, значи, имало председателство, во неколку значи, наврати јас сум бил многу гласен внатре во политиките. Но проблем е сега дека беше чудно што 3 години немаше председателство. Ама посизгија проблем е што никој немало кој да го слушне вашиот глас. Немаше. Груби бил помоќен можеби од Ахмети или како? Немаше председателство, немаше така, нема органите така, вие повикувавте да се така, да се свика тоа централно председателство и така. Затоа бевме приморени, значи да испанеме надвор дебатата да се изведе надвор од партијата, од партиските структури, тела и почна дебата да се води јавно по медиумите, со народот, со митинзиве, се тоа. Смешно е што мојот колега Деме вика биле добро третиран. Ја тука не се борам за моја кауза. Од 2020 година ја бев подпредседател на партија, шеф на парламентарна група, пред него пратеник, председател на Огранокот, значи да сакав за лични интереси, немаше потреба да кревам толкава врева и паник. Но мојата интуиција и тоа што видов значи, на последниот конгрес, дека дуј оди на погрешна насока, тука кренав гласот, после инсистирав да има партиски тела, да има председателство и тоа се направи после 3 години. Се обидовме и дојдовме до заклучок дека треба да има отчет од екзекутивата. Направивме ревизија на отчетот на тоа. И кога ја работевме ревизијата на отчетот на оваа влада, констатиравме работи кои што ние не ги очекувавме. Значи, во која смисла? Дека програмата на ДУИ е целосно заборавена. Ветувањата 180 на парламентарните избори беше целосно заборавени. Значи, само 2-3 од тие беа реализирани. Со толкава власт, значи, со пола министри албанци, значи, беше заборавено албанското прашање. Во однос на албанскиот јазик, во однос на процентуалната застапеност, на ред други работи. Кога влеговме во капиталните инвестиции, исто така, значи, многу потврдиле. Децентрализацијата останала исто како во времето на претходните влади, само и Македонија затоа останува после Кипар најцентрализирана држава во регионот. Значи, и Косово, кој што вчера се формира како држава, има појака децентрализација, појаки општини. А тоа е европска вредност, не, кој што претендираме. Така да, овие беа работиве за кои ние го кренавме. Да, ама на сметка на тоа, па еве деновиве се отвори, видовме што се правило внатре, со Равија, овој земал имот, на ова било кажано, тоа сакав да кажам, зошто формално толкава власт има, толкава моќ има, а никаква реализација нема, целосно се заборавени граѓаните. Може би биле притеснати од тие приватни... Тогаш не ни беше целосно јасно, но сега е веќе јасно на што го изгубиле времето, на што биле посветени значи, во овој период. И гледам затоа сега кога се расчисти, оти до сега имаше една дилема кај граѓаните, дали е ова игра или сериозно и искрено сум за формирање ново политичко движење. И од завчера, кога видоа дека веќе се отведени датумите, се размислува за име на партијата, за платформа и посебно и за окрупнување придонесу за да се да има силен опозицијски фронт, има голем интерес значи кај луѓево се јавува да се приклучат на ова. Тоа значи дека и луѓе од ДУИ, луѓе од власта? Посебно од ДУИ. Од ДУИ? Да. Значи има и други незадоволници. Ја ќе го кажам тоа јавно, дека некои заради атар конали се уште, некои се плашат, некои тактизираат уште некое време, но со големо убедување кажувам дека над 90%
од милитантите, од основачите, од тие што ги носат, носат теретот на Демократската унија за интеграција, размислуваат како нас. Може ли до таму да оди работата да Али Ахмети не е свесен за она што му го прави груби позади грб или, да речеме, Османи? Оти, тие беа најмногу прозвани од страна на огнената група кога се оделивте и кога рековте дека ќе действувате како фракција. Зборувам за тоа време. Свесен или не, цеквото го плаќа. Имаќи предвид дека е човек со долго искуство и предформирање на ДУИ бил во политички процеси и многу потешки процеси, неочекувано, разочарувачки е на крај, значи, да заврши по паметот на груби. Свесен или не, цекот веќе... Вие бевте рече си, дословно речено, да, еден од првите луѓе на Ахмети, секогаш седнат до Ахмети, може би најдобро го знаете, ете, да речеме, подобро го знаете од други ваши сопартици. Можеше ли да се очекува ова од Ахмети, вакво изигрување? Се чувствувате ли разочарано? Затоа што тој своевремено, значи, кога се зборуваше дека постои раскол во ДУИ, дека работите не одат во добра насока, тој на некој начин се обидуваше да ги амортизира сите тие работи, значи да балансира, не е така, или пак се премолчуваше тоа во јавност и така натаму. Се додека не се случи една чајерска вечер, кога тој изненадувачки, гласно, бурно, да не речеме малку, нели, моќно го најави тој ураган. Пазете се од ураганот да не ве прегазиме. Тоа беше доста така провоцирачка порака. Тоа кажува дека не е тој стариот, не е лидерот кој што ги менаджира ситуациите, кој што седнува со сите, кој што не фаќа страна. За жал, значи од последниот конгрес 2019 година, кој што беше пародија, значи диригирано од господинот Груби, жално што тогаш не израгиравме, значи, по-цврсто и по-убедливо. Од тогаш фати удолницата за Демократската унија за интеграција. Значи, канцелот почнала се шир. И ја векам, цехот веќе се го плаќа господинот Ахмети и ние, жално, значи, после 20 години да се урива таква вредност, таков капацитет, таков потенцијал на Демократската унија за интеграција. Од самиот факт што веќе и во изразот, и во зборењето, вокабуларот веќе не е истиот. И тоа покажува нервоза, тоа покажува исплашен, и тоа покажува дека веќе не е комот. Ама зошто исплашеност? Еве, пак ја речам, читав еден аналитичар од албанскиот политички блок кој што вели дека да, исплашен е затоа што во ДУИ постои тоа заложништво, тие се заложници на криминалот, самите меѓу себе си ги знаат криминалните тајни и сега само се чуваат едни со други. Од друга страна пак е исплашен за американската црна листа, еве денови, сега тоа е актуелно. Агелер вели, ние не апсиме, ама многу е интересно да видиме како ќе действуваат вашите институции по ова прашање. Мислам дека во Европска унија, каде што претендираме да бидеме, една од главните заложби или основата на демократијата е да функционира правната држава. И мислам дека и Соединетите Американски држави, Европска унија цело време, значи, најголемите инвестиции или најголемата помош беше да се изгради правна држава, да функционираат судството, обвинителството, независни. И за жал констатира дека тоа не функционира. И мислам дека тоа е основата на демократијата и на демократските процеси. И затоа се такви реакции. Постои ли можност Ахмети да се најде на црната листа? Или еве, вие, дури и вашето име своевремено се споменуваш? Видите, неблагодарно е да се поставуваат такви прашања, меѓутоа да ги избегнеме коментари. На Соединетите Американски држави и секој што... Сега по маси, значи, секој ко има и наед кон другиот, ставеше имења по своја желба. Значи, но тие не одат по наша желба или наши укажувања, тие идат по факти и аргументи да ги почекаме, значи, кој се ќе биде. Но тој што ќе биде, мислам, за него е завршена кариерата. Па и јас да бидам. Значи. Затворена политичка кариера. Да. Има ли шанси груби да дојде на местото на Ахмети? Дали е се ова што се случува оди во таа насока? До сега... Или до сега веќе тој десува како лидер во сенка? Лидер де факто тој е. Груби? Мислам, да,
smo imao prepušteno sve, znači i vlasta, i kadrovska ta politika, i PR, pa i njegovite stranice, ova Facebook, te, samo formalno akmete, znači pesnite gi pušta Artan mesto njega. Е, кога сме кај песните, очигледно е дека едниот од другиот, тоа како, како велат се копират. Дали сте се уште во отворена војна со груби? Оти тој имаше една песна која што ви е порача на Facebook, пријателе, спакувај си куферите, нешто во тој стил беше. Многу мина рекоа дека е наменета токму за меджити. Се чувствувате повикан? Ја мислам дека функцијата што има прв вице-премиер, посебно што води политички систем, има доста работа таму да се бави со политика, но човекот за жал не знае тоа да го прави. Добро, тој се бави со спорт во кабинетот. Се бави со спорт, со вакви песни, повикува луѓе звучни имени од естрадата, но ти идат заради пејачи таму, не, мислам заради тие имиња, Нојзи и тие други. Кај што идат и нашите деца, значи, но не идат за груби и Ахмети или за мене. Mm-hmm. Значи, тој сака да се скрие заради тоа. Жално е, мислам, тоа што го прави. За мене не е чудно, ти класен другар ми е, мислам, го познавам добро. Место да се бави со тоа што му е задача, се бави со овие други работи, но тоа е тоа. И ви Грковска има веќе, да речеме, упат еден апел, како првата опомена кон груби не вродила со плод за злоупотреба на службените простори, па се уште тој продолжува да го користи својот кабинет. Лидерските средби наместо во партиското седиште ги одржува таму. Како тоа не допира ништо до него. И никој не може ништо на груби. Кај граѓаните цехот се плаќа. Значи тоа кошта. Може би во моментот се гледа дека никој ништо нема може, но мислам дека народот знае... Мислите дека правдата знае... каква таква за доснета ќе стигне на време? Да, и која е потребна. Гледате некаква вмешаност на груби во коридорот 8? Бехтел, НК? Мислам дека тој овие 3 години или 4, значи ништо друго не се занимавал или ништо друго не видовме од него, освен концерти што ги организира како да, е, да води естрадно уметничко друштво. Коридорот, јас сум го кажал дека е добра работа, коридорот значат развој, економски развој, развој на туризам, полесно движење на граѓаните, но тој толку ја претера таа работа што не само корупција, туку и претерената политизација на проектот, како што каже и господја Агилер, значи, тоа го поистовети и со корупцијата. Така, значи, тој добро кога прави, значи, лошо звучи и лошо изгледа. Так. Не знае и тоа да пропитира. Значи, јавно пропагиравте дека сте за уставните измени, дури да. И на времето кога се отцепивте како фракција со Огнените, дека ќе ги подржите уставните измени. Што би се случило, господине Меджити, доколку уставните измени не поминат во собранието? Бити во денови се очекува, значи, да влезат во парламентарна процедура. Посакувам, значи, да поминат, но амбиентот и климата што ја гледам, мислам, тешко дека има бројка за тоа да се помине. Така да почекаме на мислите тоа. Дека, мислите дека голем дел ќе преминат во тој опозицијски фронт и дека бројката во мнозинството ќе се руши? Ја мислам дека ова мнозинство... Нема парламентарно мнозинство, всушност. Само збора и се прикрива зад уставните промени, зад интеграција, за тоа. Цело време им беше како да обстои мнозинството 61. И мислам дека пак има сериозен проблем со тоа, дека им е загрозено мнозинството, а не да зборат за 80, бројка од 81 за да поминат уставните промени. Но ќе влезе во парламентарна процедура да почекаме на тоа. Ако не поминат, мислам дека треба да се размисли што понатака и како понатака. Има ли шанси, еве, кога се действува како опозицијски фронт, да се руши власт? Мислам дека целта на опозицијата е како да биде позиција и од таму да ги оствари целите, да ги оствари програмата, платформата,
заложбите и мислам дека е тоа многу легитимно. Може ли изет меѓуте да се случи да добие понуда, да речеме, висока партиска понуда и понуда во извршната власт, па да се врати во ДУИ? И такви коментари има, да не ми забележите? Да, не, легитимно е да има прашања. Ја реков сам ја, значи, откако поставивме, значи, неименувани или именувани како огнени или фракција, цело време не следеше тоа дали е ова искрено, дали ќе ода до крај или е пак некоја политичка акробација внатре во ДУИ или игра со Ахмети. Но ја покажа, еден од аргументите е што има доволна власт, шеф на парламентарна група, подпредседател на партија, пратеник, председател на Огранок од Чаир, доволно простор за да играм, значи, за самиот себе. Ова не го направив од тоа цели, значи, со луѓе околу мене, со луѓе заедно со мене, констатиравме дека ДУИ оди во погрешна насока. Не можеме да седиме, значи, да чутиме ова што го гледаме. Така да, тие се аргументите во однос на прашањето, ако ми се понуди висока позиција во екзекутива, ќе дадам уште еден аргумент. Јас сум единствен подпредседател во Демократската унија за интеграција што ниеден ден не сум бил во екзекутива. Значи, и тогаш која ми се понудело, не сум бил од дел од екзекутивата. А ви било понудено? Да. Да, во минатото сум имал во 2-3 наврати, значи, понуда за одведен дел од екзекутивата, така да не играм, значи, сам за самиот себе си, цело време, значи, сум сакам да играм екипно, сакам да подржам помлади луѓе. Во овие 15 години, значи, сум дал, негде и сум сгрешил, но цело време, значи, сум инвестирал во млад кадар, значи, во Скопје, посебно, значи, во склоп на Демократска унија за интеграција. Почнувајќи, значи, од позиции на министри, па директори и се до помали позиции, пониски позиции, но никогаш сам не сум бил. Така да, таква понуда не може да ме поремите. Сигурно немате идеја да внесете во партијата? Сакам да кажам дека, за жал, после долго време, после тој приденес, Демократска унија за интеграција е завршена приказна за мен. Така. Кога го спомнавме, гури погоре во муабетот. Која е идејата на... Зато ве прашав дали е приврзаник, дали е потенцијален член или член во партија, во ново најавеното движење партија, што ли ќе биде. Оти и за тоа имате замерки, велат, ако гури ЕСО, меѓути, како тогаш гури заговара дека ќе создава партија која што ќе биде криминално чиста? Кога да речеме, еве, овој човек е... Не сме формирани. Така, затоа ве прашав. Која, значи, е вашата идеологија, која е вашата кауза? Прво, значи, тој ден, значи, луѓе што се позади мене, кои што биле на видни позиции, заменик министер за одбрана, Башки Масани, Саранда, значи, водеше секретаријатот за полова еднаквост, Мукадеса Идере беше председател на форум на жени, Муамет Ахмети од Тетово. Значи, сите тие се помлади, единствен со политички багаж и најстарот нив сум јас. Значи, се друго се нови лица со искуство кои што придонеле, но до сега немале можност да се покажат и докажат, значи, во остварување на политички цели, политички програми. Значи, ќе нудиме, значи, ново освежување и нови лица, значи, за освежување сигурно, меѓутоа ми беше мовето од која е каузата, која е идеологијата што ќе застапувате. Значи, основата ќе бидат постулатите првични на Демократската унија за интеграција, значи, ние не бегаме од тоа, ние сме било од основање, се враќаме на таа примарна програма, на примарните цели, на рамковниот договор, на... Но фокус ќе дадеме и на економските прашања, значи, професионално, кога се бави со политика, гледаш дека во анкетиве од топ 10 приоритетни прашања или што ги тангираат граѓаните, 7 до 8 од нив се економски прашања. Значи, граѓаните бараат да се покажат платите на административците, полицајците, лекарите,
оти тие бегаат надвор, не бегаат функционерите, значи на кои функционерите им е удобно вака така. Не имаше покачување на плати, така да. Граѓаните бараат и ние ќе бидеме значи храбри во тоа. Зошто пример албанците сега има три универзитети кои што се државни или полудржавни, но 30 до 40% значи од матурантите најквалитетни одат на Кирил и Методи. Значи формално ние исполнивме значи целта, но треба ние да отвориме дебата внатре во албанскиот кампус после овие 20 години. Што е добро направено, што е лошо направено? И како да направиме значи да нашите универзитети понудат квалитетни кадри, значи да бидат атрактивни или пак приватни универзитети и во албански и албански и македонски кои што станаат тезги за дипломи. Ние ќе значи ќе бараме да се затворат тие работи или пак во други сфери, значи освен критиките сакаме да ќе понудиме значи и решенија и предлози како да се излезе од оваа ситуација и како да се запре од миграција на младиот кадар на интелектуалците посебно овие 2-3 години, значи на големо се бега надвор. Така. Имате ли некаков контакт во последно време со Ахмети? Рековте, доста алармиравте, никој не ве слушаше. Дали се уште контактирате или не? Значи, човечките односи се окей, но... Приватно, да речеме. Да. 7 до 8 месеци немаме никаков контакт. Оти имавме долги средби, долги разговори, долги преговори, чести. Видовме дека тука нема простор за... Не се разбираме, значи... значи имаше дзид меѓу нас, немаше да слушне за нашите гледишта, нашите критики, нашите сознанија и така да проценивме, беќе и нема зошто да седим. Каде се вашите довчерашни соборци, откако се оцепивте како огнена група? Тука се, да речеме, истакнатите имиња на Блерин Беджети, на Невзад Бејта, на Муса Джафери. Сова се, мисля, че не сега Висар Ганиу, граначалникот на Джаир. Висар, Мерита Кожаджику, пратеничката, Кастриот, има и други видни. Изненади името на Кастриот, затоа што нели беше бурно, тој го спаси, беше киднапиран, па спаси кога беше најтенко така, кога требаше да се скрши ледот. Меѓутоа, сигурен ли сте вие во Кастриот? Значи, Кастриот придонесе значи, да се зачува евроинтеграцијскиот процес на Македонија. Тогаш спорно беше дека се формираше влада со левица внатре и може да се замисли, мислам, на кај ќе одеше Република Македонија, во која насока, посебно во овие околности кога имаш војна во Украина, претендираш да бидеш дел од Европска Унија, си членка на НАТО, така да тука, мислам, придонесот на господинот Раджепи беше голем во тоа и беше клучен во тие моменти. Во однос на моите другари, ќе ги заблагодарам значи, јавно, оти до сега ја водевме оваа битка заедно. И во моментот и јас и тие исто значи, размислуваме дека Демократската Унија за интеграција има изгубена контакт со реалноста, е заборавена програмата и платформата, ветувањата. И не можеме да го препознаеме ДУИ, каде што сме вложили значи, доста години со нашиот придонес, но на ова точка се разделивме, оти тие мислат дека се уште има простор да делуваат како фракција и да го променат ДУИ. Да, статутарно во ДУИ не постои простор не, за фракција да кажам, каде ја, додека ние што завчера се сретнавме, имавме собрание, значи цениме дека веќе во ДУИ значи е затворена вратата, исклучени и разрешени сме од сите позиции и ние не гледаме веќе простор како може да помогнеме натре во ДУИ и затоа ние се одлучивме за ова. Точно е дека во статутот нема фракција. Во Алијанса, пример, има во статутот, но нема фракција. Кај нас ние испаднавме со таква креативна
zamisla i pretendiram kao na evropske vrednosti. To je evropska vrednost, dopunitelna vrednost je veće od Duino. Duje je liderska partija, Ahmetjevo nekoliko navrati kaže da neće da slučne za frakcija, zato je nije odlučivne da već je se zatvoreni site vrati za da pomognem. Се плашите ли оценката на Ахмети, т.е. на Груги, како што рековте, оти притисокот, сигурно нема да застане тука? Или? Биде, која сум се одлучил или одлучиле да кренеме глас, да бидеме критични и да го кажеме му нашето мислење, што не е прв пат, значи исто гласно бевме и 2016-та, и тогаш сме платиле политичка цена и сега бевме спремни и сме спремни да платиме политичка цена за нашите убедувања. Прво, уште на почеток, со нешто во раце, затоа што велат дека Муса Џафери се плаши, затоа вели ке действува како фракциона внатре во ДУИ, ама изет меѓути остана исправен и не се плаши. Значи, уште на почеток имаше такви мерки. Се разрешија од сите политички позиции луѓето, значи, кои што размислува поинако, значи, од нив, но тоа не на исплаши. Ние бевме уште похрабро и уште покритични и уште појасни. И ова сега што го прават, значи, може само да не охрабрат и да не зголемат поддршката кај граѓаните. Народот е свегуваш со тие што се во право и што се борат за правото. Познавајќи ги добро, како што велите, Груби, дури од училишни клупи и така натаму, до каде би можел да оди притисокот? Јас знам дека се во погрешна насока, дека фатиле погрешен пат и лошо ќе завршат. Ние само се евидентираме и сето тоа, значи, ќе биде казнето све што е незаконски и на што наумиле. И влегуваме тука во завршница. Одработували меѓути на сметка на, да речеме, Мицкоски, на сметка на ВМРО да помане? Како, например? Па ете, со тоа да се дојде до побрзи избори. Не, мислам, бројката на мнозинството е 64-65 уште и предформирање на ова движење. Значи, тие, тогаш беше критично предходниот пат, кога сака да аргументира дека Алијанса ја зима за да стигна до 72 и полесно да стигна до 80. Но се виде дека тоа е само фарса и бројката пак беше 64, 65, ако ги имаат 65, така да нема проблем околу тоа. А ако со самиот факт што сме во опозиција и сакаме да придонесеме да се окрупне и да зајакне опозиција Албански фронт, да има конкуренција и во албанскиот фронт, тоа знам дека им пречи, оти нема да имаат веќе монопол во албанскиот кампус и сега тоа сака да го прикриваат со некаква одработка или со работка со Мицко. Мислам дека тие комуницира добро и со ВМРО да помане доскоро. Тие се уште комуницираат и со Никола Гуревски и со Сашо. Зборуваме за ДУИ? Да, за ДУИ зборам. Немаат проблем да се загрлат и со Вучич, и Волин, и Дасич. Така да не им поминува тоа кај народот. Јас знам дека утре без никаков проблем би направиле влада со Мицковски и сега и понатака без размислување. Значи, посебно после овој период со вакви афери, тие сакаат по секоја цена да бидат и на власт, за да се заштитат, одат, па и Левица да биде внатре. Кон кого е поблизок меѓути, кога утре би се укажала можност за формирање на влада кон СДСМ или кон ВМРО, кон кого ќе биде посклон? Прво вака, значи, во минатото ме етикетира, значи, ја бев заложник да се оцепи ДУИ од Груевски и да формира влада со ЗАЕФ.
со него се знае, од 20-та бевме по три мандати граначалници, тој во Струмица, ја во Чаир. Си знаете проблемите? Не, се дружевме и во Зелц, и ни беше тогаш борбата за појака децентрализација, се за тоа. Ја бев тогаш и предводник на тоа, првата комуникација со ДУИ, значи ја направив, по наредба на кмети. И тогаш ме етикетира дека сум близок со СДС. Но со времето се покажа дека ја тоа сум го направил за доброто на ДУИ, за доброто на албанците, за доброто на државата. Ја не станав, значи, министер во владата на СДС или не придобив нешто лично, значи, од тоа. Но ја се и тога се одлучив што е тоа што го бара граѓанинот, што го бара што е најдобро за него. И во овој случај ние сега се отцепивме, мислам дека граѓаните бараат зборам сега за албанскиот блок, да зајакне опозицијата, да има платформа, да има програма, да има понуда, не само со критикоци, со ДУИ веќе е јасно во која дереже, и ние се бориме за тоа. Кој победува во албанскиот блок, ќе одлучат албанците. Кој победува во македонскиот блок, значи, ќе одлучат македонците, дали ВМРО или СДС. Ние не се замараме со тоа, ние сакаме прво нашето движење да го структурираме, да имаме ама добра... Ама не ми говоривте, кој повеќе ве бендисува, да речеме, во таа политичка струја, Мицковски или Ковачевски? Имам комуникација, значи ги знам и двајцата. И со Ковачевски имам добре друг, мислам се познавам долго време и со луѓето околу него. Но ние не сме фокусирани, значи, на тоа, значи, со кого ќе... Ние прво, значи, правиме ново движење. Така, основата. Фокусот ни е да се структурираме добро, да изградиме со експерти добра платформа, да има нови луѓе, нови, значи, луѓе што не биле инволвирани во политиката. Сакаме, еве, уште при формирање на ова, сакаме да придонесеме да има опозицијски фронт, опозицијска платформа, на тој начин да ги придобиеме албанците, и која ние ќе бидеме фактор, кој да биде од другата страна, ќе посакува, значи, со луѓе кои што имаат што да понудат, ќе се фактор во албанскиот кампус, и скоро се иста генерација, значи, кои што има доста искуство, но се млади, можат најдоброто сега да го дадат. Така. Значи ли ова, веќе за крај, да речеме, политичко прекројување, најави за нови партии и така натаму, жешка политичка есен или уште пожешко политичко лето, води ли кон брзи избори се тоа? Можеме заедно да констатираме дека ова лето е една од најжешките лета, значи, до сега политички, и вака со температурите. И вака со температурите, така. Вака динамично не било ниту во зима, ниту на пролет, ниту есен. Значи, ова е надвор од сите очекувања на... Ке доведе ли до тектонски поместување во власта? Па, мислам дека се движи, мислам. Овие се чувствуваат движењето и тектонски пометување. Така. Благодарам. Беше ова Изет Меджити во очекување на новата партија во албанскиот политички кампус. Предводник на таа иницијатива, ве очекуваме да ни го кажете новото име на партијата и да видиме што ќе се случува понатам. Денови, значи, скоро ќе имате и точна информација како името, мислам, на новата партија. Значи, веќе се крчка? Да, да. Так. Благодарам вам, почитувани, ви благодарам за вниманието. Пријатно и секој добро.